Да, я так скажешь? Вот и папа скажешь. Чекайся, да? Песни господин Куме Спасовски со својот познат глас да се представи пред нас. Инаку господинот Куме Спасовски на 3 јуни прославува 40 години јубилеј, што е потврда за неговата успешна и долга кариера. А сето тоа имате можност на македонската телевизија да го поздравите директно. Почитувани дами и господа, почитувани христијани славеници, се е кажано од свештите лица, единствено јас да ви се од се срце ви посакувам да имате добро здравје, велики и се разбирате, и нека се лича млади на Македонија. За се најубаво, еден голем аплоз за групата Орфеи, Орфеи, браво, која ќе се потруди со пеачеве да не придружува и на вистина да се чувствувате убаво. Одиме! Ајде! Thank you.